Во Софија, меѓупартиските разговори за развојот на односите со Македонија и шансите за кревање на ветото не ги организира председателот Румен Радев, туку премиерот Кирил Петков. Тој закажа состанок на коалицијскиот совет на кој се очекува да им објасни на партнерите во владата како течат преговорите и зошто побарал председателот да го свика Советот за национална безбедност. Радев не гледа причина за таков состанок, со став дека не треба да има пазарење за човекови права. Има поддршка кај дел од владеачките партии кои немаат единствен став по прашањето на Македонија. Партијата на Слави Трифонов нагласува дека ќе го сослуша Петков, но нема намера да го смени ставот, како и социјалистите кои ниту гледаат напредок во разговорите, ниту причина за трагање на ветото. Некои изразија сомневање дека Петков е подготвен за отстапки, а тој возврати дека сам не би можел да донесе одлука поинаква од резолуцијата на Народното собрание, бидејќи е неопходен широк консенсус. Недостигот од напредок го потврдуваат и Скопје и Софија. Премиерот Ковачевски вели дека се уште нема заеднички прифатлив договор и дека по прашањето за почеток на преговорите со ЕУ не сака да се врзува со датуми. Доколку има било каков напредок, тогаш тоа ќе биде споделено на ниво на Министерството за надворешни работи, бидејќи Министерството за надворешни работи се тие кои што имаат разговори и тие разговори се на ниво на размена на идеи. И се уште нема, како што информиравме и после состанокот во Рим, кој што го имавме со премиерот на Бугарија, се уште нема документ кој што е прифатлив за двете страни, кој што може да биде основа за отпочнување на преговорите, односно за кревање на ветото на Република Бугарија. Лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски повторно го повика Брисел да изврши притисок врз Бугарија. Смета дека европските земји, како што се обединија против војната во Украина, така треба да се обединат и против политичката агресија што Бугарија ја врши врз Македонија. И еврокомесарот за проширување Оливер Вархеј минатата недела ги повтори своите очекувања Бугарија да даде зелено светло за преговори со Македонија пред Европскиот самит во јуни. До сега такви најави нема. Отворените прашања не беа затворени ниту во Рим на средбата на премиерите Ковачевски и Петков, кои ги предводеа делегациите на одделното чествување на празникот Кирил и Методи.